Нови меѓусебни обвинувања. Денес јавно едни на други испратија СДСМ и ВМРО-ДПМНЕ од нивните партиски штабови. Темата е Бојан Христовски, новопоставениот директор на Агенцијата за национална безбедност. Еве ги нивните аргументи. Наместо професионалец на чело на АНБ, власта поставува партиски човек, претседател на градскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ и активен пропагонист на власта. Бројни објави, фотографии и написи на неговата Facebook страница кои целосно го потврдуваат ова. Буквално, секој негов пост е посветен на ДПМНЕ во функција на пропагандата на Мицковски. Христовски го има на слики во речиси сите партиски штабови на ДПМНЕ во Скопје. На чело на АНБ го поставија партискиот кадар Виктор Димовски, кој беше партиски функционер на СДС. Виктор Димовски беше член на извршниот одбор на СДС, највисоко тело во опозицијската партија, и член на нивните комисии. Во Агенцијата за разузнавање, СДС го има поставено Ерол Муслиу, кој во ек на најголемата власт на СДС ги следеше функционерите на ВМРО-ДПМНЕ, злоупотребувајќи ја службата. Муслиу правеше хајки против ВМРО-ДПМНЕ, а од Агенцијата за разузнавање направи партиски штаб на СДС. Да потсетиме само дека СДС за директор на УБК своевремено го имаше и Миле Зечевиќ, партиски функционер, кој потоа стана и генерален секретар.